Во главниот град на Афганистан, Кабул, канцеларијата на председателот побара меѓународна поддршка за да ѝ помогне на земјата да ја преброди можната суша, која се очекува оваа година. Афганистанските лидери се сретнаа со представници на УНИЦЕФ и Светската програма за храна, за да разговараат за воспоставување на координирани напори за дистрибуција на храна и управување со можните кризи. Светската програма за храна предупреди дека југозападниот дел на Афганистан се соочува со висок ризик од суша и недостаток на храна. Во Пешавар во северозападен Пакистан раселените лица протестираа барајки помош во храна. Демонстрантите рекоа дека властите ветиле отеки им обезбедат оброци на раселените лица, но минатата година престанале да ги снабдуваат со храна. Повеќе од 1 милион луѓе беа раселени во текот на минатите 8 месеци поради владините операции против милитантите во источен Вазиристан. Главниот град на Таџикистан, Душанбе, го зафатија обилни снежни врнежи кои го попречуваа јавниот превоз. Метеоролошката служба на Таџикистан предупреди дека снежните врнежи најверојатно ќе продолжат и дека во планинските региони постои ризик од лавини. Две лица загинаа во лавина во областа Айн.